Собранието што попрозо да ги усвои измените на законот за приредување игри на среќа, апелираат од Министерството за финансии. Значи предлог од јуни лани законот е во собраниска процедура и чека расправа во матичната комисија. Новото законско решение предвидува објектите во кои се приредуваат игри на среќа да бидат најмалку 500 метри оддалечени од образовни институции, подигнување на критериуми и услови за добивање лиценца и значително зголемување на давачките за приредувачите на игра на среќа и забавни игри.